Прво, војната во 2001 година, како што претходно реков, Добро. е резултат на 99 година, на прекројување на Балканот, разбирате. Почна на Косово, продолжи во Јужна Србија, заврши во Македонија. Тоа е еден концепт американски. УЧК ги спрема тајните служби на Велика Британија и на Америка. Уште од 98, 97, јас бев во Албанија, во Кукс горе, кај што, разбирате, кај што беа камповите, кај што се спрема УЧК војниците во Албанија. Не на Косово, разбирате. Значи, тоа беше албанско масло. Имавте ли некакви сознанија дека ќе почне војна, дека се спрема нешто такво? Видите, мислам, се зборуваше, сите знаеа дека има нешто. Само нашата полиција не знаеше. Види, кај нас на крај војната, да го заклучи, да почнеме од крајот. Ние ја загубивме на срамен начин. На маса или на терен? На терен. На терен. Знаете кој е одговорен за тоа? Полицајците, кога сме ја добиле? А што сме ја добиле? Дига, нели, а зашто имаше, што значи Охридскиот рамковен договор? Е капитулација на Македонија. Тоа е најголемата капитулација на Македонија започна со Охридскиот рамковен договор. Имаше бели знамења, имаше. Кај имаше бели знамења? Од нивната страна имаше. Немаше никаде. Во Рачиново.